Поројниот дожд што го зафати Кумановскиот регион поплави неколку улици низ централното подрачје на селбите селата. Шахтите во Куманово не можеа да ја примат надојдената вода. Од Регионалниот центар за управување со кризи информираа дека тесните грла и високите предели во градот придонеле водата да се слее на булеварот и улиците. Екипите на водовод излегоа и санираа голем дел од одводите и атмосферската канализација. Така да во моментот е чисто, но очекуваме сега согласно хидрометеоролошката анализа која имаме пред нас, очекуваме исто така лошо време. Во руралните места Табановце, Четирце, Речица, Режановце, Романовце, Уминдол, Ново Село, дел од селата од Старо Нагоричане, има штети од град на земјоделските површини. Од водостопанство Кумановско-Липковско поле посочуваат дека нема опасност од излевање на реките во Кумановско. Речните корита во моментот се во стабилна состојба, нивото на водата во нив е на едно пониско ниво од оно што се очекуваше и мислиме дека во моментот нема никаков проблем. Нашите екипи се на терен, ја пратиме ситуацијата и кога би било критично би излегле на терен и соодветно би реагирале. Ова се однесува на водостојот на реките Чиња и Крива река, како и водостојот на реките Липковка и Кумановка. Така да во моментот граѓаните нека седат, нека спијат мирно. Управата за хидрометеоролошки работи најавува врнежи и за вечерва, но со помал интензитет.